Александров. Не сум го напишал јас. Тоа го напишале луѓе, ти е познат Владо Поповски, Жила Лина. Еве го Владо Поповски што вели. Александров сметал дека бугарските институции и државници треба да покажат за разбирање за македонското дело, него да го поддржуваат и помагаат како израз на солидарност кон племето. Александров не го употребува поимот македонски народ, туку македонско население, користејќи го како технички поим. Во одделни констелации Александров ги употребува синтагмите единствено племе, во името на единството на племето, заради племето, од интерес на целото племе, за идеалите на бугарското племе. Значи, тоа го зборува Владо Поповски, професорот. Жила Лина вели: Тодор Александров никогаш не зборувал за Македонци како нација. Тој зборувал за целокупниот македонски народ во смисла на конгломерат од различни народи. Од тоа нема бегање. И Тодор Александров, вие му Михајлов се борат за самостојна обединета македонска држава. Меѓутоа, не со Македонци. Со Бугари, за нив Македонци